За заканите врз средношколците реагираат народниот правобранител и детската амбасада Мегеши. Бараат надлежните да го почитуваат гласот на средношколците и нивното мислење. Затворени врати на училиштата, притисоци и закани дека за оние кои ќе протестираат или бойкотираат ќе добијат пониски оценки или пак нема да може додатни екскурзии се само дел од поплаките на средношколците и основците кои пристигнале на адреса на народниот правобранител. Низата протести и последниот бойкот против екстерното оценување и математиката како задолжителен покажаа големо трпение и конструктивен пристап на младите, кои за жал од институциите се третираат како деца или пак целосно се игнорираат. Смета тој, против Министерството за образование веќе е покрената постапка, а препораките правобранителот му ги испратил во писмо лично на министерот. Проблем се институциите во Република Македонија. Не гледам зошто би било лошо да се слуша и другиот. Што има лошо во тоа да се комуницира, да се чуе, да се слуша ставот и на другиот. Па ако не се во право, да се убедуваат дека не се во право и не треба на таков начин да се постапи. Од детската амбасада Мегеши ваквите мерки од страна на професори и директори на средни училишта ги оценуваат како дрско однесување на одредени лица, со кое се прави огромна штета врз младите. Зачудува фактот што тие реагираат смирено и без насилство, иако се соочуваат со огромен притисок, велат од таму. Треба да бидеме многу внимателни какви пораки со вакви однесувања им праќаме на младите. Значи, не сме да се игнорираат протести или па бойкотот, затоа што се праќа поратата дека ненасилни начини на отпор немаат ефект и не функционираат. Па не би сакала да им дадеме погрешни пораки на младите дека треба да посегнат по насилство. Ние не смееме да си дозволиме дека да им праќаме пораки на младите дека закана е оправдан начин на комуникација. И од канцеларијата на народниот правобранител и од детската амбасада Мегеши се сложни дека во земјава многу закони и реформи се носат брзо, па и затоа се соочуваме со нивните негативни последици. Потребно е да се вклучат и младите во процесот на одлучување, а не владата и институциите да одлучуваат за нивната иднина.